Понеделник е последниот ден до кога граѓаните од ранливите категории ќе можат да поднесуваат барања за отпис на долговите. Пролонгирање на рокот нема да има, информира вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставрески, кој заедно со министерот за труд и социјална политика Диме Спасов го посетија меѓуопштинскиот центар за социјални работи со цел да се информираат како оди реализацијата на проектот. Станаа само уште 5 дена. До следниот понеделник во 16:30 часот е крајниот рок за прием на барањата на граѓаните за отпис на долгови. Затоа уште еднаш во оваа прилика апелирам до сите граѓани да не чекаат до последниот ден, бидејќи ќе бидат гужви, ќе има нервози. Подобро е уште денес или утре да ги посетат центрите за социјални работи во нивните населени места, да го пополнат едноставниот формулар кој што таму треба да го пополнат со барање за отпис на долговите, со внесување на основни податоци, а сето друго подоцна комисијата ќе го направи преку обезбедување на документацијата по службена должност. Интересот на граѓаните во сите населени места во Република Македонија за овој проект беше извонреден. До сега 34.000 граѓани поднеле барања за отпис на долговите. Најголемиот број на барања се во градот Скопје, околу 11.000, потоа е Куманово со околу 4.500 и следат Прилеп, Тетово, Гостивар, Струмица со помеѓу 1.600 до 2.600 барања. Граѓаните кои поднесуваа барања ја поздравија мерката. Информирани што треба документи да ги напишеме и да ги предадат. Ке прашам се да ме упатат што треба, како треба, кои документи за да... Имате неплатени сметки за струја, за пари? Па има некој, имам неплатени. Комисиите ги разгледуваат поднесените барања, а првите решенија за отпис ќе бидат доделени до крајот на октомври. Ќе се отпишуваат долгови настанати заклучно со 31 декември 2013 година по основ на потрошена електрична и топлинска енергија за кредитни картички, пречекорување на трансакцијски сметки и потрошувачки кредити, како и долгови за радиодифузна такса. Долговите треба да бидат неплатени подолго од една година и за нив да е почната постапка за наплата. Барање може да поднесат лица примате на социјална помош, невработени и лица што имале смртен случај или инвалидитет во семејството и поради тоа не можат да си ги плаќаат обврските.